Добро вечер, вести во 18 часот. Виднес се вклучуваме во Државната изборна комисија. Таму е колегата Игор Манасиевски. Во 18 часот е најавена пресконференција. Игор, добро вечер, повели. Добро вечер, Маја. Еве, се јавуваме од Државната изборна комисија, каде се очекува во секој момент да започне пресконференцијата најавена за 18 часот со изборни со резултати за излезнуса до 17 часот, но и со други детали кои што го одбележаат текот на денешниот ден. Се подготвува во секој момент да почне пресконференцијата, во меѓувреме да кажам дека се гласеше на за 35 општини во 1517 избирачки места во вториот круг. И за деталите од текот на гласањето предлагам да погледнеме пресконференцијата на Државната изборна комисија. Представници на медиумите, добро вечер и ви благодариме за присуството на третата пресконференција на Државната изборна комисија за овој изборен ден. На еден час пред затворањето на 1517 избирачки места во 35 општини каде што се гласа во вториот круг за избор за градоначалник, гласањето тече непрекинато, освен во две избирачки места, едно во Шуторизари и второто во општина Бутел, каде што имаше прекин пократок од половина час поради технички дефект на увеламбите. Меѓутоа, тие веднаш се заменати со нови и гласањето таму е продолжено и ќе заврши во 19 часот. На сите останати избирачки места, како што знаете, беа отворени навреме и гласањето течеше без проблем. Граѓаните и денеска има можност и се уште ја имаат истата можност, доколку е повредено нивното лично избирачко право, да достават приговор до Државната изборна комисија за заштита на личното избирачко право. Додик во текот на денешниот ден беа доставени 4 такви приговори од граѓани кои не биле запишани во изводите од избирачкиот список. Државната изборна комисија со решение ги одби овие приговори од причина што овие граѓани извадиле документи за лична идентификација по завршувањето на јавниот увид, со што било оневозможено истите да бидат запишани во избирачкиот список. На граѓаните на располагање во текот на целиот ден им беше и бесплатната телефонска линија на Државната изборна комисија за пријавување на неправилности 0800-555-44. Телефонската линија се уште е активна, така што сите граѓани кои што сакаат да пријават некаква изборна неправилност можат да се јават на телефонската линија. Бидејќи ја преостанува само уште еден час до затворањето на избирачките места, сакаме да ги подсетиме граѓаните дека доколку имаат намера да го остварат своето избирачко право, да го сторат тоа во најкосможен рок и да искористат оваа можност која што имаат во 35 општини каде што се одржува вториот круг на гласање. Во име на Државната изборна комисија на оваа пресконференција ќе соопштиме излезноста на граѓаните до 17 часот. Ќе почнам со бројката за излезност на ниво на сите 35 општини во кои се спроведуваат изборите. Од 99,21% на обработени податоци од избирачки места. Излезноста е 43,83%. Сега ќе ја прочитам излезноста по општини по азбучен ред. Боговиња 38%, Брвеница 39,55%, Бутел 44%, Виница 51,4%, Врапчиште 38,76%. Гази Баба 43,3%. Гостивар 37,72%. Градско 62,25%. Дебар 37,33%. Демиркапија 76,59%. Долнени 49,33%. Желино 39,98%. Зрновци 54,68%. Јагуновца 34,23%. Кавадарци 65,94%. Карбинци 62,66%.
Кисела вода 47,08%, Липково 36,75%, Македонска каменица 66,48%, Македонски брод 65,23%, Могила 49,3%, Новаци 63,3%, Пробиштип 63,9%, Росоман 66,36%, Сарај 45,56%, Струга 40,57%, Студеничани 39,91%, Теарце 34,53%, Тетово 37,17%, Чаир 42,17%, Чашка 43,36%, Чешиново Облешево 58,21%, Штип 57,66% и Шута Оризари 31,76%. Согласно податоците кои ги имаме добиено во Државната изборна комисија, највисока излезност има во општината Демиркапија со 76,59%, додека најниска излезност до 17 часот е во Шута Оризари со 31,76%. Со овие и со ажурирани податоци за излезноста на гласачите ќе може да се следат на нашата веб страница за резултати резултати.сец.мк веднаш по завршувањето на оваа пресконференција. Аријета Повер. Да, тоа беше пресконференцијата во Државната изборна комисија. Согласно податоците до 17 часот, излезноста според ДИК изнесува 43,83%. Во Демиркапија излезноста е највисока 76,59%, а најмала излезност има во Шуто Оризари со 31,76%. Еве што друго го одбележа денот. Мирен изборен ден, фотографирање гласачко лифче, единствен регистриран инцидент. Едно лице приведено. Во Демиркапија највисока излезност рече си 50%, 4 пати помалку во Јегуновце. Баба Ружа не гласала, најстариот жител на Чучер Сандево нема лична карта, никогаш не била на лекар. А пре сам гласала многу време. Ама како почест, лично стара, немам право. Репортирката на Канал 5 стана старосватица. По 50 години, Јован и Голуба конечно го официализираа бракот. Едниот слеп, другиот со склероза, третиот неподвижен. Тројца браке оставени на улица да ја чекаат смртта. Неполн час до затворањето на 1517 избирачки места во 35 општини, 833.710 граѓани избираат градоначалници во вториот круг од локалните избори и вечерва Канал 5 со програма во живо. Вечер на одлуки со Ѓорги Томик и Гоце Михајловски. Колеги, добро вечер, како и пред две недели и овој втор круг од локалните избори ветуваме брзи и најпрецизни податоци за исходот од гласањето. Така е, Маја, и овој втор круг од локалните избори, Канал 5 одблизу ќе ги следи резултатите од гласањето. И ноќева во емисијата Вечер на одлуки ќе го анализираме изборниот процес и секако политичките случувања. Најавувам интересни гости кои секако ќе го задржат вниманието. Емисијата почнува 15 минути пред 20 часот. Така е, Томиќе, наш прв гостин ќе биде Ким Мехмети, познатиот публицист кој секогаш предизвикува големо внимание во јавноста со неговите ставови кои на моменти изгледаат и премногу радикални за дел од јавноста. Со него ќе поразговараме, во фокусот ќе ни бидат состојбите во западниот дел од Македонија. Таму има жестоки битки, се водат во Тетово, Гостивар, Струга.
Од нив ќе зависат многу работи во политичките збеднувања. Не е битката само за градоначалници, битката и за одредени политички кариери, со оглед на тоа што во овие избори учествуваат и лидери на политички партии. Се разбира присуството на Ким Мехмети, ќе го искористиме и за разговор за повеќе други актуелни политички прашања, како што е, например, албанскиот јазик и се разбира така наречената тиранска платформа. Така е во вториот круг од оваа емисија. Ги најавувам гостите Солза Грчева, Александар Спасов и Илја Илиовски од ВМРО-ДПМН, односно делот реформаторите, кои секако со овие гости ќе ги анализираме политичките случувања. Третиот дел од вечерашното отворено студио ќе започне некаде околу 22 часот. Тогаш исто така ќе разговараме, се разбира, за изборите и актуелната политичка ситуација и днината на Македонија. Тогаш ги очекуваме веќе да бидат пристигнати најголем дел од резултатите од денешните 35 општини во кои има гласање. Разликата од другите блокови ќе биде во тоа што за политика ќе разговараат мислечки луѓе, но кои не се директно поврзани со политиката, но се разбира имаат ставови во врска со сите поважни прашања што ја засекаат земјава. Тоа се Гораст Чаповски, македонска рок легенда, фронтмен на Мизар и Кисмет, потоа Давид Нинов, редовен колумнист на Слободен печат, епископ во црквата на Јован Врнишковски и Јацо Станковски, познат македонски уметник кој често се појавува во јавноста. Со нив ќе разговараме околу патриотизмот, името, идентитетот и днината на спомениците од Скопје 2014-та, поделеността на обштеството. Така најавуваме и најбрзи резултати од партиските штабови. Ке користиме информација од повеќе центри и вечерва колегите се на повеќе места. Во овој дел ја вклучувам и колешката Елизабета Галевска. Таа е дел од една од поголемите политички партии. Бети, како се подготовките? Облека се веќе добар дел од медиумите присутни, секако нешто по 19 часот ќе се очекува и поголема раздвиженост во штабот на оваа политичка партија. Очекуваме овој пат со оглед дека е помал бројот на општините во однос на првиот круг, дека и резултатите побрзо ќе пристигнат. Се надевам дека во текот на отворената програма на канал 5 ќе ги имаме и пресконференциите што ќе бидат одовде од оваа политичка партија и секако резултатите кои што во меѓувреме ќе бидат соопштувани. За сега толку. Благодарам, Бети. Во другата поголема партија е нашата Миријана Трпческа. Миријана, предпоставувам дека немаш и ти многу што да кажеш, особено што се уште важи изборниот молк, барем уште следните 50 на минути. Еве твоето воведно вклучување. Така, добро вечер до вас и добро вечер до гледачите на Централниот дневник на Канал 5 телевизија од мобилната екипа на Канал 5 во изборниот штаб на една од партиите. По 19 часот од стартот на отворената програма ќе имаме почести вклучувања со оглед на информациите кои што ќе доаѓаат до нас. Знаеме дека партиските штабови се секогаш пред државните органи со своји оценки нормално и за тоа колку гласови освоиле. Сето тоа нашите гледачи, гледачите на отворената програма на Словена вечерна одлуки ќе може да го видат во вистинскиот термин. Инаку да кажам дека овде веќе се собираат новинарските екипи, се подготвуваат за да можат на своите телевизиски кујки да им овозможат нели најбрзо што може информации за тоа како оваа партија ги оценува изборите и со кои нели бројност, со која бројност ќе има освоено гласови нови избори, евентуално нови градоначалнички позиции. Студио. Миријана, ти благодарам за ова твое првично вклучување. Се разбира, веднаш по 19 часот, веднаш штом започне отвореното студио, 10 минути пред 20 часот, те очекуваме со твоето прво вклучување во кое ќе можеме да слушнеме и повеќе детали и оценки за тоа како помина овој втор дел од гласањето на годинешните локални избори. Ѓорѓи, не очекува и вечер во интересна вечер. Кој особено во западниот дел на Македонија, ќе го споменам градот Тетово. Најавам дека колешката Весна Велкова во текот на отвореното студио ќе вклучуваме од партиските штабови на албанските политички партии. Маја? Да, Томич и Михајловски, ви благодарам. Се гледаме со вас повторно во 19 часот и 50 минути во вечер на одлуките. Продолжуваме понатам. Баба Ружа не гласала. Најстариот жител на Чучер Сандево нема лична карта. Никогаш не била на лекар. А пре сам гласала многу време. Ама како почест, лично стара, немам право.
Ги гледате вестите во 18 часот од Скопје, поточно од општина Бутелија. Вклучуваме Јулијана Николовска, а Ана Милевска Георгиева од Кавадарци. Јуле, генерално изборниот ден МВР го оцени како мирен, до сега регистрирани 3 фотографирани лифчиња и едно приведено лице во шуторизари. Добро вечер, Маја. Да, Министерството за внатрешни работи овој изборен ден, вториот круг од локалните избори, првично го оцени како мирен, со мал број на нерегуларности. Во најголем број станува збор за гласачи кои ги фотографирале своите гласачки лифчиња, иако тоа е спротивно на изборниот законник. Во еден инцидент во Шуторизари едно лице е приведено поради напад врз друг жител на оваа Скопска општина. Тоа се последните информации со кои што излезе Министерството официјално. Следната пресконференција и информации за изборниот ден тие ја најавија во 20 часот. Овдека предлагам да го огледнеме прилогот за тоа за какви се инциденти информираше МВР во текот на денешниот ден. Мирен изборен ден со мал број на нерегуларности, оценката на Министерството за внатрешни работи за досегашниот тек на гласањето во вториот круг од локалните избори. Досега полицијата регистрирала само 3 фотографирања на гласачки лифчиња и привела едно лице за нарушување на јавниот ред и мир во Шуторизари. Еден е во Шуторизари, во училиштето 26 јули, вториот е во населбата Црниче во Скопје, и третиот е во Пробиште. Во населбата Шуторизари, на улица Метохиска, едно лице пријавило дека е нападнато од повеќе други лица. Полицијата веднаш излегла на терен, едно лице е приведено во станица и се работи на расчистување на случајот околу тоа кои се причините за тепачката и соодветно ќе ви информираме веднаш тоа ќе го расчистиме случајот. Предходно во полицискиот билтен се известува за уште 3 нерегуларности во текот на вчерашниот ден при гласање на болните изнемоштени лица. Во 2 случаи во Кисела вода пријавено е фотографирање на гласачки лифчиња. Во третиот случај се работи за злоупотреба на избирачко право во општина Врапчиште. Според информациите од полицијата, двајца членови на општинската изборна комисија вчера утро на ДШ, која гласала во својот дом во село Градец како изнемоштено лице, не и дозволиле да гласа согласно својата волја, туку тие заокружиле број на гласачкото лифче наместо неа. Снаата на жената побарала да ѝ дадат ново лифче за да гласа, но членовите ѝ рекле дека гласачкото лифче ќе го направат неважечко. Од Министерството наведуваат дека се работи на расчистување на случајот. Во основното училиште Свети Климент Охридски во општина Бутел, каде што се наоѓа гласачко место со 8 избирачки места. Можам да кажам дека овој последен час пред затворањето на избирачките места, граѓаните во од општина Бутел и оние кои што ќе гласаат овдека во ова училиште го користат интензивно, особено е раздвижено и сите се обидуваат до затворањето на гласачките места да го искористат своето гласачко право. Затоа како протече изборниот ден овдека на ова гласачко место, разговарам со председателката на Обштинската изборна комисија, госпоѓа Наташа Трпковска. Добро вечер, добро дојдовте во вестите на Канал 5. Кажете ми, како протече изборниот ден во Обштина Бутел? Во Обштина Бутел најпрво има 45 избирачки места, сите беа навремено отворени и до сега нема пријавено никакви, значи, нерегуларности, било какви други случувања, значи се протече во најдобар ред. Каква е излезноста? Можам да забележам дека и ве се користат последниот час од изборниот ден да се искористи гласачкото право. Излегол ли голем број на граѓани на Бутел денеска? Па денеска до 17 часот излезен се вкупно околу 14.624 гласачи, односно излезноста е 44%. Гледате дека е раздвижено, очекуваме да се зголеми процентот на излезени гласачи до затварање на избирачките места. Ви благодарам многу за разговорот и информациите.
Да. Освен низ Обштина Бутал, нашите екипи се беа ги посетија избирачките места во останатите обштини каде што се гласа во вториот круг од изборниот ден. Предлагам да погледнеме анкетата со гласачите, направена од моите колеги. Па, ја никогаш не очекував и нема да очекувам. И ова не се фери избори. Зошто сметате така? Па, секогаш било така. За сега имаше некој нерегуларен? Не, не, све окей беше. Да победи најдобриот. Кај на све недостасува патишта, чуда, све. Очекувате ли дека новата локална власт тоа ќе го промени? Бога ми е тешко. Се во ред, без грешка. Што очекувате од овие локални избори? А, да биде се подобро. Не беше било досега. Очекувам Кисела Вода како општина да добие добар градоначалник кој што ќе се грижи за сите граѓани. Кој е подобар да ќе победи? Дали беше се регуларно кога гласа? Па за сега све е окей. Фер да биде се изборите. Се најубаво посакувам. Кој е потребно најмногу на оваа општина? Нова општина? Ништо не треба, само добар човек, газда шевикат, домакин. Се најубаво да ни биде. Малку населбава да ни се уреди. Зградиве овие што се стари малку да се поправат. Да, ова беа ставовите мислењата на жителите од Скопските општини каде што се гласа во вториот круг од локалните избори. Маја? Ти благодарам, Јуле. Велам добро вечер за Ана. Тиквешијата избира градоначалник денеска се гласа во Кавадарци, во градско Демиркапија, Росоман и во Чашка. Добро вечер, Маја. Токму така во овие пет општини во втор круг се бира градоначалник. Она што можеме да го кажеме според излезноста во 17 часот дека процентот на излезност е поголем во 4 од 5 општини, за разлика од првиот круг, помалку излезност има само во општина Чашка и тоа до 17 часот излегле 43,36% од гласачите во избирачкиот список, за разлика од првиот круг кога имаше 10% повеќе. Во сите други општини од 5 до 7% поголема излезност за разлика од 15 октомври. И овој пат најголема е излезноста во Демиркапија, таму до 17 часот своето гласачко право кој искористиле 76,59% од гласачите кои што ги има во избирачкиот список. Во Кавадарци речи си 66%, во Градско 62,2%, во Росоман 66%. Нашата екипа денеска посетуваше гласачки места каде што граѓаните има можност да го стварат своето гласачко право и во Демиркапија, и во Обштина Кавадарци. Она што имахме можност да го заклучиме од изјавите на граѓаните кои што го остварија своето право на глас, е дека сите очекуваат подобри мерки за подобрување на животот на граѓаните, за разубавување на Обштината. Сите очекуваат многу повеќе економски мерки што би отвориле повеќе работни места, но ова се преце и земјоделски краишта, па така очекуваат и низа мерки кои што ќе бидат во насока на поддршка на земјоделството. Се разбира, овде има и очекувања за подобра инфраструктура и ред други очекувања. Јас предлагам во продолжение да ја погледнеме анкетата која што ние денеска ја направивме во Демиркапија и во Кавадарци. Да биде поарно. Дали ќе биде, ќе видиме. Се што треба, треба да работи. Што е добро, што е позитивно, а не негативно. Е тоа ја од мене. Да биде мирно и вака, да нема такви работи негативни. Прво и прво, работувањето не е многу на ниско ниво. Друго, развој мала е према обштината, нема работни места, отворни фабрики, предпријатија, да речем како младите да се работат. Иначе, другото, Демиркапија, кој Демиркапија, место е извонредно. Да направи улиците, да ја доправи тоа што е почнато и да се обезбеде вода за пиење по пластични цевки се поставени. Еколошкиот аспект најмногу би ставил акцент заради тоа што Демиркапија е многу убаво место и треба систвениот дел од природата и треба да ја чуваме природата. Да продолжи градот да биде што по-чист, што по-убаво да биде за граѓаните, да донесе уште некоја фабрика. Па развој на општината, малку да се сменат некои работи, некои навики на луѓето, малку културата да крене на повисоко ниво. Како очекувате да помине денеска изборниот ден? Па како што гледам, мирно, релаксирано, тоа и го очекува цело Кавадарци, така.
така, тоа беа изјавите на делот граѓаните кои што ние ги анкетиравме денеска во Димир Капје и во Кавадарци. Оно што можеме да го истакнеме исто така во ова јавување е дека до овој момент според претседателите на општинските изборни комисии во ниту една од пет општини не се забележани инциденти и нарушување на процесот на гласање. Сите информираат дека гласачките места, сите гласачки места во пет општини се отворени точно на време, без никакви проблеми се одвива гласањето, иако во текот на денот проструи една информација за инцидент во општина Кавадарци, но од општинската изборна комисија и секако и од МВР ја демонтираа информацијата и кажаа дека полицијата нема регистрирано никаков инцидент, инцидентот не е пријавен. Последните минути се користат за остварување на гласачкото право, ние остануваме на терен и се разбира во текот на вечерта и со сите првични информации околу тоа како помина гласачкиот ден во сите пет општини од Тиквешкиот регион. Да, Ана, ти благодарам и благодарам и на Јуле. Продолжуваме понатаму. Колегата Зоран Момировски денеска беше во село Сенокос. Мештаните избират градоначалник во ова село во кое од година во година се зголемува бројот на жители споредено со околните села во општина Долнен и кои се речиси празни. Сенокос е едно од 50-тината села во општина Долнени. Во него живеат близу 400 жители. И во споредба со многу други села кои остануваат празни, ова од година во година го зголемува бројот на своите жители. Некогаш велат мештаните имало 60, денеска над 80 кујки. Во училиштето учат 20, а од година уште толку нови ученици. Произведуваат над 180 тони тутун, а од сточарите кои одгледуваат повеќе од 200 глави крупен добиток, три млекарници редовно им го откупуваат млекото. Со политика во селото и во општината, велат жителите се занимаваат само тие што не сакаат да работат. Затоа во првиот круг во оваа општина имаше 7, а во вториот круг денеска на едното избирачко место 1493 213 бирачи гласаат за еден од двајцата кандидати за градоначалник. Од ново избраниот очекуваат да им ги реши екзистенционалните комунални проблеми. Најмногу вода не му достасуваат за стоката, патот не му достасува, канализација. Патната мрежа ни селото, канализација, одводнување на атмосферските води, и тоа е многу важно, при посилен дош не поплавува, селото е поплавено. Ние единствено село сме во општинава што имаме проект за патната мрежа, еве до сега не е реализирано. Хабе очекуваме, ние секојаш очекуваме, никој ше не остварува тие. Ништо добиен досега. Е, се, господа, ако се навати, ако направи ништо, добро, ако не направи ништо, не правиме. Тешко наше би. Времето, велат, ке покаже дали новиот, како и предходните, ке доаѓаат, ке ветат и без да исполнат, ке се заминат. Во општината Долнени, покрај на едното избирачко место во Сенокос, за градоначалник во вториот изборен круг се гласа уште на 39 други избирачки места, со право на глас од 11.520 бирачи. Се гласа и во Могила и Новаци, но таму пред гласањето за нов градоначалник жителите заминаа на нивите. Во Пелагонија денеска се гласа во општините Новаци и Могила. Со оглед на тоа што и двете општини се рурални, овде вообичаено гласачите подоцна во текот на денот излегуваат за да го остварат своето право на глас. Најголем дел од жителите прво се фокусираат на полските работи, зашто денеска им послужи убавото време. За разлика од градските средини, овде очекувањата кај гласачите се насочени кон земјоделието. Подобро за земјоделците, вработување, патишта, едно друго да се направи, да одиме слободно да во тоа. Да се вработат младите деца, не се ни вработени. Да се исти, да се направи нешто ваму, таму, пати нешто треба. Кај нам што треба да се изгледи тоа. За младите послугање. А пе што не е важно, откуп, цените на жито, на едно друго, што не е важно, се е важно.
Новац е една од територијално најголемите општини во државата, но токму во Мариовскиот дел се наоѓаат и некои од најредко населените села во земјата, каде има само по неколку жители, главно постари лица, бидејќи овој регион со деценији наназад е погоден од миграционите процеси. Најголем дел од населението е концентрирано во Пелагонискиот дел, богат со плодни земјоделски површини, а тука е лоциран и рударско-енергетскиот комбинат Битола. Во Новац и право на глас имаат 3079 жители. Се гласа на 24 избирачки места. Од Обштинската изборна комисија посочуваа дека гласањето се одвива во мирна атмосфера без проблеми. Мариовскиот предели, каде што имаме многу мала населеност, мал број на жители, населеността е многу мала. Таму имаме неколку избирачки места, каде што имаме вкупно број запишани избирачи околу 20. И во општина Могила гласањето започна навреме и се одвива мирно. Граѓаните доаѓаат, се гласаат, гласањето се одвива без проблеми. Имаше представници исто од ОПСЕ. Во Могила во избирачкиот список се запишани 5554 гласачи, при што се гласа на 23 избирачки места. Од Скопје се селиме во Штип и во Струга. Од Штип го вклучуваме Дејан Ефремов, од Струга Сонја Рилковска. Добро вечер за двајцата, Дејан. Главната битка ќе се води во Штип, но и во општините Виница, Зрновци, Карбинци, Чешиново, Облешево, Проби Штип и Македонска Каменица. Да, Маја, добро вечер. 7 општини, 223 избирачки места. Што повеќе реализирани инфраструктурни проекти, а што помалку надвиснување на комунални проблеми. Вака некако би генерализирале во денешниот разговор со граѓаните не само од Штип, туку и од околните општини, што тие очекуваат не од градоначалникот, што тие очекуваат од локалната самоуправа, но што тие очекуваат глобално од новата локална власт. Пред се прво да ја видиме анкетата која што ја направивме пред почетокот на вестите, а потем ќе кажеме за и околу процентажата на излезност не само во Штип, но и во останатите општини. Да ја видиме анкетата. До сега се направи многу, а натаму не знам што ќе биде. А за сега направиш. Најубаво. Што тоа? Например, што прво да направи? Се што останало да се доправи. Прво за мене кој што вашето остави да продолжите. Градот се улепшува, се дотеру. Што друго може да чекува? Тротуари нема ни еден у бабите. Што да направи? Тротуари нема ни еден у бабите. У градот се направил, тука нема ништо направено. Само да кажеме на крајот од овој рапорт, рапортот Штип, дека во според 17 часот од Обштинската изборна комисија во Штип велат дека процентот на излезеност е 57,6%, што значи дека неколку проценти повеќе во однос на првиот избирачки круг кој што се одржа. Исто така се бележи раст на процентот на излезеност и во останатите општини каде што се гласа во втор круг, и тоа е за некои 2 до 4% повеќе од првиот круг. За финалето, што и кој ќе биде градоначалник, веќе првичните резултати, односно неофицијални бројки, ќе ги имаме по 20 часот и 30 минути. Како некој е напишено правило, првичните известувања, првичните информации доаѓаат од околните селски населби, па потем при градските населби и на крајот централниот дел од градот, односно не само Штип, туку и останатите 7 општини. Во секој случај ќе бидеме во контакт и на време ќе информираме за тоа кој од вечер ќе ги водат овие 7 општини. Маја? Да, ти благодарам, Дејан. Сонја Рилковска ја вклучуваме од Струга. Сонја, како помина изборниот ден? Регистрирани ли се некакви нерегуларности? Да, се јавуваме од седиштето на Обштинската изборна комисија во Струга. Градот на мостовите денес во вториот изборен круг избира нова локална власт. До овој момент, според податоците на Обштинската изборна комисија, но и според податоците на СВР Охрид, не е пријавен ниту еден инцидент. Процесот на гласање тече во мирна, фер и демократска атмосфера. Во ова јавување на оваа тема разговараме со Катерина Талевска-Скепаровска, секретар на Обштинската изборна комисија.
изборна комисија во Струга. Добро вечер, Катерина. Кажете ни кои се последните податоци на ОИК. Добро вечер. Значи, гласањето во општина Струга се одвива во најдобар во најдобри услови. Значи, до 13 часот излезноста на гласање изнесува 21,23%, односно излезни се 12.907 гласачи. Процесот тече, кажавте, во мирна фери демократска атмосфера, дали беше исто и во првиот изборен круг? Да, како во првиот изборен круг, така и сега. Значи, процесот се одвива во фери демократски услови, граѓаните го извршуваат своето демократско право, излегуваат да гласат и се надеваме дека до затворење на гласачките места сеќе се одвива во најдобар ред. Ви благодарам што бевте дел од дневникот на Канал 5. Во продолжение студио јас предлагам да ја погледнеме анкетата која што Канал 5 ја направи денес овде во Струга. Што е она што му е неопходно на градот на мостовите? Кои се пораките на Стружани? На градот на Струга ништо не му достасува. Све имат градот на Струга, само уште малу поубо поштовање тоа. Му порачувам за Струга да направите многу добри работи, особено во инфраструктура, пошто Струга према Охрид е нула. И тука треба да се гледа то, инфраструктурата, патишта, тротоариве, да се средат. Награда Струга треба човек за машала, да направи све, народ да живи добро. Нека да краде и да бега, да останеме гладни. Во Струга денес се гласа на 101 избирачко место, а право на глас имаат 60.530 граѓани. Студиото е се за ова јавување од Струга. Да, Сонја, ти благодарам. Сонја Рилковска ја вклучивме од Струга, а колешката Снежа Петковска беше во Липково и Старонагоричани. Изборниот ден изминува во мирна атмосфера. Мирен изборен ден во Кумановските општини Старонагоричани и Липково. Неправилности при гласањето во вториот круг од локалните избори не се регистрирани, информираат општинските изборни комисии од двете општини, а ова го потврдува и заменик народниот правобранител Насер Весели во Куманово. Излезноста во општина Старонагоричане до 13 часот е 27,5% од вкупно 3428 избирачи кои што гласаат на 37 избирачки места. Немаме пријавено никој изборни неправилности, се гласа во 37 избирачки места на територија на општина Старонагоричане. Во изборниот ден кумановци очекуваат демократски избори, а од идната локална власт вработувања за младите и подобри услови за живот. Ја што очекувам здравје да имам, а она кој е добар и поштен градоначалник, требало би овој млад урај да запласи. Да се најде некој износ на млади деца овдека, е имамо пуно факултетски образовани. Има млади деца су пуно избегале, нема работу, млад свет поврти се по ноди, нема што да работи и мора да иде да тражи и дали. Што е она што му недостига на Старонагоричане, според вас? Па многу нешто. Многу нешто, како улични, например, натаму на тие места што се, мислам, поне населени така. Ништо не може да очекуваме, пошто е све изедено, све опљачкано. И према томе, само не мучи да гласам. Јоште више го државу турон на трошкови, едно друго могало е тоа да биде све сакум пакум. Во општина Липково своето право на глас до 13 часот го остварили 18% од вкупно 25.070 евидентирани гласачи во 36 избирачки места. Најстарата жителка на Чучер, Сандево, нема лична карта, па баба Ружа во првиот круг од локалните избори не можеше да гласа. Повеќе од 20 години нема лични документи, а рече си целиот живот не била ниту на доктор, нема ниту социјална помош или пензија. Денеска во ова општина не се гласаше, но баба Ружа очекува за следните избори, барем да добие некаков документ. Нагости во Чучер, Сандево, кај најстариот жител Ружа Георгиевска. Таа има 87 години, живее сама, ретко кои доаѓа на гости. Маката ја натирала преку соседите да побара помош од Канал 5 телевизија. Повеќе од 20 години нема лична карта, ниту била на доктор, ниту има социјална помош или пензија. Ружа од дете живее со судбината, ако некој подаде рака ќе има живот. Од дете сирак, без татко и мајка. По потекло од Косово. Кога починале родителите, имала 7 години. Имала брат. Тогаш го видела за последен пат. Се по Аргати. Тук сум била млада.
Е, после само жи, той немал нищо. Он умре, децел при нега го узел, но... Ама ето. Нищо, немаш никакви пари, никаква пензия? Не, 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 а. От нищо. Тики му чували ми дадоше 50 денар, па да купу леп. Се връча, връча. Немай да опишуеш леп, нема отдека да ги вратиш парите, вика. Да, една жена рече, да, и данас е Света Петка, сладка празник. 9,50 денара за здравле, узни лепче. Со видот е слаба, годините и работата по полињата ја седнале. Не може да работи, а ниту знае каде треба да извади лична карта. Таа не знае дека денеска има локални избори. Си гласала некогаш на избори? Напре сам гласала во младо време. Ама како почесна, лична стара, немам право вако да... Стара сам ше. Ја сам све искасапена да се случу ки се чуди. Пет и по савата на нож сам била од тумор. Сега како си? Па, крпен човек. А, пет и по кило месо ми излагало. Денот завршува. Сонцето го снимува. Таа чекор по чекор влегува во празната куќа. Тешки се долгите зими. Денот е краток. Во оваа соба размислувам дали животот ќе ми заврши со глад, вели Ружа. Таа бара, доколку некој ја слушне и може да ја помогне, да извади документи, за да добие социјална помош. Регионалните медиуми известија за сторијата на Канал 5, во која ексклузивно вчера откривме дека во Марков манастир во близина на Скопје се чуваат бесценети реликвии како дел од Светиот Крст или дел од марамата на Света Богородица. Репортажата на Канал 5 за вредните реликвии во Марков манастир крај Скопје предизвика регионален интерес. Српскиот веб портал Телеграф во целост ја пренесе сторијата емитувана во вчерашните вести на Канал 5, посветена на редкото и вредно материјално и што е поважно духовно богатство со кое располага Македонската православна црква, односно Марков манастир. Српскиот портал Телеграф веста е почнува со фактот дека моштите се добиени од Руската православна црква, односно од нејзините задгранични цркви, и дека во православието многу е мал бројот на црквите кои можат да се пофалат дека поседуваат дел од Светиот Крст или парче текстил од марамата и појасот на Пресвета Богородица. Натаму во текстот на Телеграф се споменува дека меѓу моштите на 33-те светители има и на Свети Димитрија Коска од неговото ребро, кој е заштитник на манастирот и за кој женскиот калугерски ред кој управува со ова светилиште се подготвува да ја прославува предстојната слава Митровден. Телеграф се осврнува и на историјатот на манастирот стар 7 века и дека него го подигнал Волкашин, таткото на крали Марко, во негова чест. Канал 5 вчера објави дека овие вредни мошти се добиени како израз на братска љубов, без посебен протокол и без барање, дека тие се ногиат на постамент на сред која има иконата на Богородица која го дои Исус и која освен овде ја има во манастирот Хиландар на Света Гора. Останува времето да покаже дали Марков манастир поради овие вредни остатоци на светителите ќе се запише на мапата духовни светилишта во кое на поклонение чекаат илјадници верници. 15-тина младоженци се заколнаа на вечна љубов пред Бога. На групната венчавка во Црквата Света Богородица, нашата репортерка Катерина Капковска стана старосватица. По 50 години поминати заедно, Јован и Голуба Тасевски нема време да се најдат сведок. На час по физика ги споила хемијата. Не беше тешко да се освои срцето на Голуба. Со очи полни љубов раскажува Јован Тасевски. Денеска пред Бога, на вечна љубов се заколнаа Јован и Голуба Тасевски. По 50 години брак на хартија, благословени од Бога. Бевме на вежби на овој природно-математички факултет на овај Газибаба, физика. И јас малку повозрасен бев за нешто друго таму. И она беше на една табла излезена на физика да решава задачи. И јас реков ова девојче мора да биде моја. Е така беше. И после тоа, многу ли ви требаше за да ја освоите? Па Бога ми овој тактички не многу така, али ипак доста. Голуба и Јован не успеале да си го испијат ни утринското кафе. Керката им се јавила, им рекла за 40 минути да сте во црквата Богородица во центар. Ке ве венчаваат.
Поради радоста за венчавката заборавиле дека нема гости и сведоци од нивна страна. Па напомош во кронисувањето љубов пред 50 години, застанав јас, како репортер од Канал 5, но и во изненадувачка улога на старосватица. Со мисла и срце, сите да си дочекаме ваква љубов во животот. Голуба и Јован имаа трема. Петдесенискиот брак го венчаа пред Бога. Сега тазе, заколнати пред Бога, како се чувствуват? Супер! Убаво, сретни сме! Знаете што ово бодоје као шлак на торта, као крај. Да, мислам, не крај, не на животот, него на ова задоволство, на овај, вржување на бракот и така. Мада нас, пред Бога, ние сме се ветили многу одамна и видите, ние толку време не сме имали никакви проблеми во бракот. Па да не речам дека сме и како узор на некои наши пријатели. По деветти пат во храмот Рождество на Пресвета Богородица групно се венчаваа 15 на православни верници, кои од различни причини досега не се венчани во црква. Нашите Голуба и Јован срекни што добија икона за подарок со благослов од свештеникот. Срекни што нивните внуци и правнуци ќе имаат иконата што на целото семејство ќе даде љубов и слога, како што тие имаат половина век. Продолжуваме со уште една сторија на Канал 5. Тројца браќа, едниот слеп, другиот со склероза, а третиот неподвижен. Браќата Мустафа напуштени од сите живеат во Кичево, во стан каде ги сместиле добронамерни. Јадат што ќе стасаат и чекаат помош од хуманите и од државата. Повеќе од Зоран Момировски. Тројца изнемоштени и болни браќа, Милеим, Џефаир и Изет Мустафи, живеат во центарот на Кичево. Без семејства, препуштени сами на судбината, ги минуваат деновите, без пари, без лекови и без соодветна грижа. Едниот е речиси слеп, другиот со склероза, а третиот неподвижен. Пред 6 години ги пронашле некукумина кичевчани во напуштена и руинирана стара железничка станица, кај селото Бериково. И привремено ги згрижиле во градот со надеж дека државата ќе најде решение и ќе им помогне. Ги најдов во село Бериково, беа исто како во пештера живеа и ги донесов и ги преместевме тука. Има скоро 6 години. Јас неколку време не бев тука. Сега следно дојдов јас, ко гледам, тие се во ваква состојба и а сега више тие не се покретни, не се више ни можат сами да се прат измет еден со друг и другите се болни и тие се. Соседите и добронамерните, како што велат, за да не јадат мувлосан леп, колку можат, им помагаат. Но бидејќи Милеим има 70, Џефаир 75, а Изет 85 години, болеста им прогресира на тројцата. Затоа им треба изгрижување и соодветен лекарски третман. Го изгубив видот од нервози, не знам што ми е. И брат ми е во тешка состојба. Не можам да му помогнам ни него, ни себе си. Па ако сака Господ да ни помогне добро, а ако не. Луѓето помагаат, но имаат сите свои грижи. Ние немаме свој дом. Ми помагаат луѓето понекогаш, но не можат секој ден. Да има секој ден барем по една чорба да јадам, ама не гледам. Од станот каде што привремено ги сместиле добронамерниците, се шири неподнослива миризба и е сигурен извор од каде секој момент може да се прошири зараза. Поради тоа, нивниот е проблем и на институциите, ама тие, велат соседите, 6 години не го решаваат. И тука е крајот на вестите. Во 19.50 почнуваме со вечер на одлуки Ѓорги Томич и Гоце Михајловски. Ви поканувам да останете со програмата на Канал 5. Имајте пријатна вечер.